Стотици граѓани од целиот источен регион на Република Македонија денеска попладне се собраа во Штип, каде што одржуваат собир кој има за цел да ја зголеми јавната свест за правата на текстилните и кожарските работници. Собирот се одржува во Штип со оглед на тоа дека токму тој важи за град на текстилната индустрија, меѓутоа овде пристигна во голем број и текстилни и кожарски работници од Крива Паланка, Свети Николе, Македонска Каменица, Кочани, Пробишти и од многу други градови од источниот дел на нашата држава. Подршка пристигна и од стечајните работници од Куманово, кои што се незадоволни од тоа како се остваруваат нивните работнички права во земјава. Инаку собирот се одржува пред културно-уметничкиот центар Текстил во Штипската населба 8 ноември, а овој настане во организација на Сдруженијето Гласно.